Денеска за нас како општина Струмица е значаен ден, заради тоа што присуството на мајската овде во Струмица претставува една силна потврда и за привлекувањето и на новите компании, кои што секако ќе допринесат за економскиот развој во Струмица. Се работи за компанија со огромно реноме, која што функционира на светско ниво, една од првите на светско ниво за производство на олилници, кои што се користат и во потрошувачката на нафтени деривати, но пред се модерниот тренд е во потрошувачката на природниот газ. Тие веќе се присутни во Струмица уште пред 40 години, кога почнала да се користи нафтата, но еве, благодарение на успешниот тендер, кој што беше уште пред една година, тие го добија тендерот за вградувањето на горилниците во јавните институции во Струмица и сме прилично спокојни заради тоа што имаме ваква компанија. Во иднина тие ќе се презентираат и пред граѓаните и пред стопанството со своите производи, така да Струмичани може да бидат спокојни заради брендот на имињата на ваквите компании кои што доаѓаат со газификацијата во Струмица, се сигурни квалитетни производи кои што ќе ги користат во своето домаќинство. Дефинитивно ова значи охрабрување и за многу други компании, заради тоа што горионикот е само, пламеникот е само еден дел од системот за греење, по пат на природниот газ. Се надевам дека ќе отворат нови работни места, дека ќе ја раздвижат економијата во Струмица од еден друг помодерен, позначаен аспект, така да самата газификација по себе претставува една силна потврда за чекорењето понапред пред сите други општини во Република Македонија. Ние остануваме прва општина која што ќе пушти природен газ на домаќинства, до јавните институции на еден комплетен, целосен систем, кој што секако претставува добар урнек или пример за сите други општини, кои што се надевам дека ќе го следат примерот на Струмица, а оставам благодетите буквално од почетокот на грејната сезона да првите корисници јавно ги соопштат пред своите сограѓани и ги споделат првите искуства од користењето на природниот газ.